Вие прв се спротивставивте на прием на Македонија под име Северна Македонија во НАТО пактот. Во словеничкиот парламент прв Змаго Јелинчиќ го крена гласот и рече: „Немојте таа држава да ја примате под име Северна Македонија во НАТО пактот.“ Да, то је истина, јер ја мислим да Македонија је Македонија и нико нема право да Македонији одузме њено име. Се плашите ли вие од Зоран Заев? Јас? Од неговите закани? Не. Бараше се извините. Ма не. Имавте колумни. Ма не. Не сметам дека треба да им се извинам, сметам дека и Заев и сите тие треба да се извинат на македонскиот народ, направија страшни работи. Вреди ли, господине Змаго, една држава да го смени своето име за да стане членка на НАТО? Дали вреди една држава? Не, не, не. То је свињарија, а још поготово да кажем, НАТО пакт је нека трула организација која је више од 70% бизнис организација, где Американци продају своју сопствену робу, поготово старију робу, коју онда требају да сервисирају и тако даље. Троше се огромне паре да се дају за ово чланство у НАТО пакту, а добијаш ништа.